Според податоците на годишниот извештај, линијата опслужи 208 повици, помагајќи вкупно на 222 деца и млади лица. Според возрасната група, најмногу од дојавите се однесувале на деца на возраст меѓу 7 и 9 години, од кои 108 биле машки, а 87 женски деца. Најголем број од децата, односно 210, живеат во урбана средина, а две имаме од рурална средина. Во однос на етничката припадност, 168 од вкупниот број најавувачи се Македонци, 16 албанска и седум од ромска етничка припадност. Имаме и 17 јавувачи за кои што не ни е позната нивната етничка припадност. Значи, нарушено ментално здравје во пораст, со сите можни последици со кои се среќаваат децата, но најмногу што загрижува е, лани имавме три обиди за самоубиство или мисли за самоубиство, каде што ги решивме позитивно, од кои едната со брзите интервентни тимови на Центар социјална работа и МВР, полицијата, успеавме да спасиме еден детски живот, двата успешно со нашите оператори. А оваа година бројките говорат дека дојавите се зголемени само за првото тромесечие на пет случаеви плюс.